fundamental commitment in my new mandate is to enable maintenance of world peace by inviting Ukraine to join the NATO. Туку што видовте лажно дипфејк видео генерирано со користење вештачка интелигенција. Ние ја направивме оваа видео илустрација за помалку од 2 минути. При користењето на алатките за вештачка интелигенција, можностите се неограничени. Може да се менува ликот на една личност со друга, да се додаде вештачки генериран глас. А со алатката за машинско учење може да се генерира сопствениот глас, односно да се користи оригиналниот глас на личноста за која се прави дипфејк видеото. My name is Donald Trump, and I am the president of Russian Federation. Со помош на вештачката интелигенција, само неколку минути се потребни за една регуларна информација да стане малициозна дезинформација. Дури и мојот глас, кој досега го слушавте, е создаден со платформа која користи вештачка интелигенција. Што е дипфејк? Тоа е синтетичка медиумска содржина со која лажно се претставени ликови и настани, создадена со користење вештачка интелигенција преку алгоритми за машинско учење и методи на длабоко учење. Тие можат да бидат убедливо реални и тешко се детектираат кога се добро направени, со помош на софистицирани и моќни технологии. Некои од нив може да изгледаат како наивна шега, забава, невина закачка или игра. I am not Morgan Freeman, and what you see is not real. Но во реалниот живот ситуацијата е поразлична. Најчесто мотивот е преку манипулирање и искривување на вистината да се создаде паралелна реалност за лукративни цели на интересни групи. Без оглед дали мотивите се политички, геостратешки или профитерски, жртвата е иста: вистината. Përshëndetje të gjithëve, siç e keni marrë vesh së fundmi nga lajmet e fundit, unë këto dy ditë sapo kam blerë dhe Twitter. I am from Republic of Srpska. There has been a lot of debating lately whether or not I am Serb, but now the time has come to proudly say, yes, I am. Со малициозното користење вештачка интелигенција за креирање дипфејк видеа, граѓаните од земјите од Западен Балкан се мета на дипфејкерите. Во овие краишта, познати по историскиот раздор, без разлика дали е верски или национален, се користат најразлични техники со цел истиот да се продлабочи. Некои од овие дипфејк видеа локално се генерираат од фарми на тролови, а други се преземаат, често од руски и проруски извори. І раджу скласти зброю і повернутися до своїх сімей. Но самата погодност на регионот Западен Балкан за ширење лажни содржини е во тоа што оригиналниот наратив за таа содржина успешно се прилагодува и менува во зависност од територијата на која се шири. Па така, кај одредени дипфејк содржини, оригинално креирани за привлекување внимание или кликбејт потреби, од една страна ги користат измамници кои од излажаните корисници земаат пари или крадат лични податоци, а од друга, како дел од наративи за ширење меѓуетничка и верска нетрпеливост. Се појавија десетици лажни фотографии од папата Франциск, со кои тој лажно се претставува како промотор на таканаречени извртени западни вредности, а во функција на наратив дека е непријател на православието. Потоа лажни фотографии од рускиот претседател Путин како навива за Србија на Европското првенство, со цел да се претстави како пријател на луѓето од регионот, како дел од наративот дека е предводник или заштитник на православието. Во 2023 година почнаа да се појавуваат и политички манипулации, што може да предизвикаат насилство. За сеење страв и омраза послужи лажна аудиоснимка од наводен разговор помеѓу косовскиот премиер Курти и американскиот амбасадор во Косово, Ховениер, објавена на социјалната мрежа Твитер. Во неа амбасадорот Ховениер изразува загриженост за масовните апсења на Србите на Косово. And with all those baseless arrests of Serbs, I have to tell you that it needs to be stopped as soon as possible. The arrest of Serbs is the price that Serbs have to pay. Снимката беше демантирана, но на српските тролови и таблоиди им послужи како изговор за поттикнување национална нетрпеливост. Но еден од најгрозоморните дипфејк видеа кои се проширија на овие простори е видеото кое се појави на социјалните медиуми по убиството на косовката Лиридона Адемај, на кое таа самата наводно го опишува чинот на сопственото убиство. Видеото предизвика остри реакции не само во Косово, туку и во целиот регион. Конкретен пример за реално влијание на дипфејк врз изборен процес се случи во 2023 година во Словачка, објаснува словачкиот експерт Јан Цингел на конференцијата одржана во Скопје. There was a voice of a very famous Slovak investigative journalist, as if speaking on phone again with the leader of this Progressive Slovakia, this Mr. Šimečka, and it sounded as if they are plotting of buying Roma votes in eastern parts of Slovakia. One day before the elections, the director of Russia's civilian intelligence service, the foreign intelligence service, Mr. Naryshkin, went on Russia First channel saying that the elections in Slovakia will be stolen by the US. CIA is going to steal the elections in Slovakia in order these liberals and progressives, in order they can continue supporting weapons to Ukraine. Во ваков геополитички концепт, неопходно е зголемување на знаењето за можностите што ги нуди вештачката интелигенција, но и за ризиците, особено во доменот на креирање на лажните содржини, бидејќи целната група за овие дипфејк видеа, граѓаните, служат и како медиуми за понатамошно нивно ширење, со понатамошно споделување на истите преку социјалните мрежи. Во сите земји на регионот, сервисите за проверка на факти служат како прва линија на одбрана на вистината. Преку разоткривање на вакви дезинформации, тие им помагаат на граѓаните и на новинарите да не бидат повторно излажани, особено кога нивните резултати се споделуваат пошироко. За таа цел потребно е широка едукација за граѓаните за рано препознавање на лажните содржини и техниките на манипулација преку образовниот систем и преку медиумите. Поддршка за проверка на веродостојноста на видеосодржините со користење и ширење на знаењата што ги создаваат проверувачите на факти. Соработка на државните институции со граѓанското општество, медиумите, научниците, деловниот свет и другите чинители за креирање јавни политики за справување со предизвиците поврзани со овој тип дезинформации, усогласени со регулативите на Европската Унија.